Не можеме да поучуваме за градење на куќа од земја, ако при тоа никогаш не сме ги извалкале дланките со кал. Аналогно на ова, не можеме да зборуваме за ангели или демони, ако немаме ни минимум теорија и пракса поврзана со тоа. Данте, пред повеќе од шест века, ни покажа на гениален поетски начин дека ако сакаме да ги видиме ѕвездите на небото на рајот, мораме првин да поминеме низ длабочината на пеколот. А кој од нас секојдневно не поминува низ соодветен пекол? Големите истражувачи од минатото беа големи затоа што го омеѓуваа непознатиот свет, правејќи го познат. Сите експедиции ќе беа залудни ако позади себе не оставеа записи, мапи и патокази за наредните генерации. Благодарение на нив, ние денес имаме мапи, глобуси, сателити, GPS и малтене светот го имаме на дланка. Овде кога велам светот, нормално мислам